По сончево, но мошне пријатно време за игра во рамките на 10-тото коло од Третата фудбалска лига Исток, аспирантот за првото место, екипата на фудбалскиот клуб Осогово од Кочани, успеа да ја совлада мошне цврстата екипа на Плачковица со резултат 4:1, полувреме 1:0. Творец на победата за Кочанчани е ветеранот Натков, кој во второто полувреме постигна два гола и над него беше направен пеналот од гостинскиот голман Чаракчиев. Заслужена победа на фудбалерите на Осогово, кои продолжуваат да ја бркаат челната позиција на табелата. Останатите екипи од Кочанско во третото коло ги постигнаа следните резултати: Агрос Градовци Карбинци 7:2, Зрновка Беласица 1:0, Тркање Тиверија 1:5 и Чешиново Астибо 9:2. Во соопштението на фудбалскиот клуб Осогово од Кочани, што пристигна до нашава редакција, се вели дека досегашниот управен одбор на фудбалскиот клуб Осогово си поднел оставка. Управниот одбор ги прифатил барањата на тренерскиот кадар и фудбалерите за негова оставка. На состанокот со претставниците од незадоволниот табор им била соопштена одлуката, а им била предадена и целокупната неопходна документација за функционирање на клубот, односно одигрување на лигашкиот натпревар. За утре, вторник, е закажано вонредно изборно собрание на кое ќе се избира идното раководство на фудбалскиот клуб Осогово. До денот на изборното собрание целокупната одговорност за функционирањето на клубот ја превземаат тренерскиот кадар и нивните соработници, се вели во соопштението на фудбалскиот клуб Осогово до средства.